Велес доби автоматска метеоролошка станица. Истата е лоцирана во кругот на општата болница. Со сечење на црвената лента, претставници на Управата за хидрометеоролошки работи го означија почетокот на работата на новата автоматска станица. И на граѓаните на Велес и на овој регион, но и на граѓаните на Република Македонија, ќе им помогне да добијат подобри метеоролошки податоци, односно одлични метеоролошки податоци, бидејќи се работи за автоматска метеоролошка станица од последната генерација. И исто така да се подобри мрежата на метеоролошки станици, која што е фактички и приоритет на Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. Новата метеоролошка станица Управата ја обезбеди од сопствени средства. Обезбедена е електрична енергија и интернет сигнал. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека исполнети се сите неопходни параметри за нејзино поставување, со што ќе се добиваат прецизни податоци. Обично тоа се строго пропишани стандарди. Да парафразирам, обично тоа се прави на места кои што се осигурани без надворешни посебни влијанија и места кои што се подолг период непроменливи, значи метеорологијата делува без оние индиректни фактори како што се индустријата, стопанството, урбаната средина и така натаму и така натаму. Автоматската метеоролошка станица е во согласност со сите стандарди и препораки на Светската метеоролошка организација.